Na makedonski te patište se gine најмногу во Европа. На секој 100.000 жители дури 7,1 живот од го завршуваат како жртви на сообраќајни несреќи, што државата ја става во петте сообраќајно најризични држави на европскиот континент. Само во источниот дел на државата лани имаше над 30 жртви на сообраќајот, од почетокот на годината се регистрирани 5 смртни случаи како последица на сообраќајни несреќи. Се во ова го крена алармот кај надлежното министерство, од каде најавија итни решенија за зголемување на безбедноста на патиштата. Едно од нив е и формирање на агенција за управување со безбедноста на сообраќајот. И гледаме сите аспекти на тоа колку и што ние треба како институции да преземеме со цел да се разбира да го намалиме бројот на граѓани кои што ги загубиле своите животи, и затоа од страна на Министерството на транспорт и врски и од страна на јавното предпријатие за државни патишта беше изготвена информација како потреба за формирање на агенција или извршно тело на владата на Република Македонија кое што ќе работи на зголемување на безбедноста на патиштата во Република Македонија. Во рамки на јавното предпријатие за државни патишта пак се формирани секторски одделенија кои ќе работат исклучиво на квалитетни проекти во патната инфраструктура заради подигање на безбедноста на патиштата. Веднаш кога пристапив за менување на старата систематизација со нова, го ставивме новиот сектор што е исклучиво за безбедност на патишта, кој опфаќа еден дел РАМС и еден дел безбедност на патишта. Колку ова ќе помогне во намалување на сообраќајните несреќи и бројот на жртви е прашање, зашто за тоа е потребна и лична одговорност на секој учесник во сообраќајот. Инаку, европскиот просек на жртви во сообраќај е 5,2 на 100.000 жители.